Прво сакам да изразам огромна благодарност до премиерот и до владата на Република Северна Македонија, што конечно, после една година, отпочнуваме со санација на колекторскиот систем. Уште во првите денови од кога дојдоа на власт и ние како власт на локално ниво, значи, се заангажиравме и одлучивме да се санира овој горчлив проблем, со што во целост ќе го решиме излевањето на фекалните води во Охридското езеро и прочистувањето на фекалната и атмосферската канализација во општините Охрид и Струга. Што значи, охриѓани и стружани се благодарни што конечно наредната сезона ќе отпочнеме без воопшто проблеми кои што досега ги имавме. Со средствата кои што се обезбедени од страна на владата на Република Северна Македонија, ја отпочнавме постапката, односно го објавивме повикот за отпочнување на постапката за санација на колекторскиот систем, со која што предвидуваме да сите оние критични точки каде што досега имавме излевање, да се изврши целосно прочистување на запушувањето на цевководот, да се вовлечи со најновата технологија, ЦИП технологија, нова цевка во цевка, со што ќе го подобриме и протокот на фекалните води, да извршиме санација на голем број на редуктори на препумпните станици, кои што во моментите кога дојдовме едва една или две функционираја и правеа голем проблем при пренесувањето на фекалиите до пречистителната станица, која што, на жалост, во тие моменти година и пол дена воопшто не функционираше и фекалните води непрочистени влегуваа во реката Црни Дрин. Уште еднаш, голема благодарност и сигурен сум дека до почетокот на новата летна сезона овој горчлив проблем ќе биде решен и конечно бисерот наш, Охридското езеро, ќе биде спасено од загадувањето кое што досега го трпеше. Благодарам.